Добро утро, здраво на сите, пандеро. Дозволете ми да ви се обратам на првиот школски ден на кој ја доаѓам. Посебно ми е драго што доаѓам во училиште во кое далечна 1931 година и јас сум зашто прво одредије. Сега кој гледам наше мали љубови дечиња, не ми се верува дека и ние таа година сме да толку мали и толку убави. Имам сосема напусал 2-3 кратки пораки за дечињата, за родителите и за наставниците од останалите учители. Прво, сакам да се обратам на учителите од директорката па до последниот наставник од наставниците. Децата мора да го добијат знаењето кое им треба понатаму во животот. И тука попуштање нема. Значи, петлите мора да бидат заслужени. Вие тоа го знаете. Најдобро да го правите. И не секој да ви дадам никаков совет до таа насока. Меѓутоа, сакам и вас да ме замолам, а тоа ќе го направам исто и со родителите, да не бидете премногу строги со тоа. Значи, петлите мора да бидат заслужени. Меѓутоа, дечињата треба да имаат малку и слободно време. И додека се во училиште, за да не го чувствуваат училиштето и вас како нешто наметнато, туѓо и не да е може страшно. Имаме една куса порака на родителите. И јас сум родител на сега средношколен дете. И знам дека е потребно да ги туркаме постојано да се усовршуваат, бидејќи образованието е основот на секој понатамошен животен успех. Меѓутоа, порака и поздрав и до татките, татковците и до мајките. Немојте само да ги терате да учат. Терете ги малку и да игра. Терете ги малку и надворни за тоа. Не само да бидат над книгата. Тоа што треба да го научат, да го научат. И јас го правам тоа со мојот син. Меѓутоа, морате да ги терате малку и да се дружат со луѓето, бидејќи тоа е квалитет кој понатаму во животот многу ќе им треба. Имаат луѓе околу себе, да не бидат сами и да не бидат во дружба само со компјутерите и со мобилните. И порака за малите, за кои не сум сигурен дека денес ќе ме разберат, ама еден убав ден, видите се снима, ќе го погледат и ќе разберат. Учете за да бидете најдобри, читете што е можно повеќе книги, знаењето сигурно ќе ви помогне во живот. Нема да ви одмогне, но и да многу е битно, ако не исто битно и со книгите, што ги спомнувам, да правите што е можно поголем круг на другари и другари. Затоа што во животот човек секогаш е поуспешен и посреќен, ако има повеќе другарчиња и пријатели околу себе. Јас не се сомнам дека и вие, како и јас, пред многу години, ќе се направите пријатели за цел живот и дека со радост ќе се сеќавате ново училиште и нови ученици во кои сте поминале значаен дел од вашиот живот. Особено најбитните години кога сте се формирале како личности. И сакам да ја поздравам уште еднаш, да ја посетам голем успех, да имате само петти, да се дружите и бидејќи ова школа е било и порано и сега е полтиетнично, сакам сосема една куса порака на крајот за сите вас. Немојте да мислите дека различноста е хендикеп во живот, напротив, предност. Тоа го знаеме сите, живееме во таква држава, ова е таква општина, сите околни општини се мултиетнички, ово училиште е такво, мојата улица Ферид Бајрам е таква, сите мој комши и беа од различни националности уште на времето, од различни вери. Тоа нека не ве попречува да правите другарства и преку етнички линии. Само така можете да бидете исполнети и средни и кога ќе ви затреба некој пат во животот, макар добар збор, ќе го добиете од тој што е најблиску до вас. Сосема небитно дали е македонец, албанец, турчин, ром, лав, србин, било што. Со среќа уште еднаш, и да се видиме по некоја друга убава прилика. Сега ќе останам уште малку тука да погледам што сте ни спремиле. И рекоа дека имате многу убава прилика да направите за вас.